избирате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Краток преглед на денешните настани. Современ гастроентерохепатолошки оддел добе Охридската општа болница. Стоп за насилството врз жените и девојчињата. Пролонгиран рокот за субвенционирање на комуналните трошоци за социјално ранливите категории. Промоција на Охрид во Шенжен, Кина. Папата ја нарече Европа стара баба и апелираше да се врати на изиниот хуманистички дух. Почнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид времето умерено облачно со сончеви периоди. Максималната дневна температура на воздухот изнесуваше 8 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1023 хектопаскали, а дуваше и слаб југоисточен ветар. Во среда нестабилно со врнежиот дожд ќе биде во Западна Европа, Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Врнежиот снег ќе има во областа на Алпите и на северот Скандинавија. Во останатите предели од континентот времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Најстуден европски главен град ќе биде Москва со температура од минус 4 степени, а најтопли Рим и Атина со температура од 18 степени. На Балканот утре времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, а попладне нестабилно со врнежи од дожд на западот Хрватска, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Албанија, Македонија и Грција. Дневните температури ќе се движат од 2 до 13 степени. Во Македонија во среда во утринските часови ќе има појава на магла, а во текот на денот времето ќе биде умерено облачно. Попладне ќе настапи дестабилизација на времето и појава на врнежи од дожд кој прво ќе ги зафади западните предели, а во доцните попладневни и вечерни часови ќе се прошири на останатите предели. Утринските температури од минус 2 до 6 степени, а максималните дневни ќе достигнат до 4, односно до 12 степени. Во Скопје утре во утринските часови ќе има појава на слаба магла. Во текот на денот времето ќе биде претежно облачно, а во вечерните часови нестабилно со врнежи од дожд. Утринската температура од 3 степени, а максималната дневна ќе се искачи само до 9 степен. Во Охрид во среда во утринските часови ќе има појава на слаба магла. Во текот на денот времето ќе биде претежно облачно, а во попладневните часови нестабилно со врнежи од дожд. Ќе дува слаб југоисточен ветар. Утринската температура од 1 степен, а максималната дневна температура до 9 степен. Во наредните денови над Охрид облачно време и слаби врнежи од дожд. Утринските температури ќе бележат блак раст и ќе се движат во интервал од 1 до 4 степени над нулата, додека максималните дневни ќе се движат во интервал од 9 до 12 степени. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Велат дека сме топли и љубезни луѓе, пресретливи, полни со разбирање,
Покажи им ја таа твоја страна и на туристите кои доаѓаат во твојот крај. Лесно е, обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. Топло, удобно, ефтино, лесно и чисто. Најпрактично решение за пријатна атмосфера во вашиот дом. Камини на пелети и котли за парно. Произведува Милкус Охрид. Стоп Шоп и оваа недела ги препознава вашите желби. Со секое купено пакување Барни од 150 грама, подарок светлосна гумена рунтава играчка, 75 денари. Биено сирење 1 килограм, подарок 1 литар натурана, 279 денари. Ева сардина 115 грама, 33 денари. Стоп Шоп! Го барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите, револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Добро вечер. Прво издание на дневникот на ТВМ. Современ гастроентерохепатолошки одел доби Охридската болница. Набавен е најсовремен видео столб за диагностика на ендоскопија. Пациентите од Охрид нема повеќе да патуваат на клиниката во Скопје и да се изложуваат на дополнителни трошоци за извршување на потребните диагностички прегледи. Во Охридската болница во новото одделение започнаа диагностичките прегледи за заболување на желудник, ранопровод, 12 палачно црево, дебело и тенко црево. Набавен е современ видеостолб за дигестивна ендоскопија, опрема која недостасуваше за гастродиагностицирање на интерното одделение скоро 5 години. За работа во гастрокабинетот се едуцирани и двајца доктори кои ќе работат со современата опрема, како што се ендоскопот и колоноскопот, потенцира директорот на Обшта болница Љубен Арнаудов. Оваа ситуација која е новата придобивка во болницата. Овие две методологии ќе могнат пари да се прават современи диагностички методологии, на брз и квалитетен начин да се поставуваат диагнозите, а во исто време да се заштеди на пациентите да не доаѓаат во другиве центри во Македонија за овие услуги. Директорот на Скопската клиника за гастроентерохепатологија, професор доктор Ненат Јоксимович, кој несебично го поддржа проектот и овозможи двајца охридски лекари да се едуцираат на нивната клиника, вели дека со ова охридското здравство се искачи на едно скалило погоре. Да се успее да се направи нешто овакво, не е заслуга само на некој што ги едуцира. Заслуга на тој што сака да се едуцира. Затоа што ни покажа голема желба, голема упорност, голема сила за да се оспособат. Така да можам да тврдам дека во најскоро време ќе можат да го прифатат целиот регион, само со уште малце некои подобрувања, ќе можат целиот регион да го прифатат и мислам дека ќе се намали драстично бројот, може и преку 80% на пациенти што ќе се праќаат во Скопје. На свеченото отварање на современиот гастрокабинет присуствуваа голем број гости, лекари и медицински персонал, а беа присутни и двајцата охридски пратеници, доктор Саша Василевски и Александар Николовски. Василевски каже дека модерниот гастроентерохепатолошки кабинет е потребен затоа што населението има сериозен проблем со заболувања на дебелото црево. Современото диагностицирање е резултат на поддршка од ресорното министерство, менеджментот на Обшта болница и клиниката од Скопје, начело со професор доктор Ненат Симович. Даде своја екипа која заедно со нашите лекари работеше на имплементација и заживување на истата. Пратеникот Николовски напомена дека по реконструкцијата на болницата оваа инвестиција можна значајна не само за охридските пациенти, туку и за оние од југозападниот регион. После силното инвестирање во реконструкција и доградба на болницата, каде што беа инвестирани преку 7 милиони евра,
И ова инвестиција која што имаме денес представува исклучително значајна инвестиција и представува продолжување во тој процес на инвестирање, кој што оди паралелно со едукација, обука и вработување на нов медицински персонал. Николовски укаже дека ќе продолжат со инвестиции во обшта болница. Од 2015 година очекува реконструкција на болницата Свети Еразм Охридски со поврзување на кардиолошкиот центар, како и изградба на нов здравствен дом. За 25% е зголемен бројот на пријавени случаи на семејно насилство од почетокот на годината до септември, споредбено со истиот период лани на ниво на државата. 90% од жртвите се жени. Невладината езерка од Струга се вклучува во 16-дневниот активизам за одбележување на денот за борба против насилството врз жената. Во борбата против семејното наследство треба да се работи на економското зајакнување на жената, бидејќи економски јака жена помалку ќе го трпи насилството и ќе каже не на тортурата, вели Драгица Павлеска Попеска, председател на невладината организација Езерка од Струга. Податоците на државно ниво кои говорат дека за 25% е зголемен бројот на пријавени случаи на семејно наследство од почетокот на годината до септември, споредбено со истиот период лани, се бележат и во општина Струга, потенцира Попеска. Додава дека тоа се должи на фактот што добар дел од предрасудите се надминати и жртвите се повеќе се осмелуваат да го пријават насилството. Мислам дека невладиниот сектор се користи повеќе за пријавување, затоа што во невладиниот сектор нема испрашување. Ние ги сослушуваме жртвите, им даваме морална поддршка и ги упатуваме во институциите. Често пати покажување на жртвите, што не значи тоа да е точно, а не се одлучуваат да го пријават случајот во некој од институциите поради тоа што се плашат дека ќе бидат дека од некој работник во институцијата ќе бидат кажани на сопруг. Попеска нагласува дека 95% од насилниците се мажите, а најзастапено е психичкото насилство врз жртвите, кое е и најстрашно од сите видови насилства, бидејќи истото се одвива континуирано. Таа потенцира дека во општина Струга се соочуваат со реален проблем, бидејќи ниту полицијата, ниту центарот за социјална работа нема каде да ги сместат жртвите. Немаме никакво прифатилиште, а нема ни кризен центар од помали размери и со пократок рок. Ние кога ја однесовме програмата, кога ја поднесовме програмата за работа на владата, на едно наше пријатно изненадување добивме известување од министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска дека оваа идеја за создавање, формирање на еден кризен центар во Струга е многу прифатлива. И ако сите заедно се здружиме невладините организации, можно е да 2015 година добиеме еден таков центар. Попеска децидна дека секоја жртва која ќе се обрати до нив е максимално заштитена и најпрво и даваат психосоцијална поддршка, бесплатна правна помош и ги упатуваат во Центарот за социјални работи или во Секторот за внатрешни работи Струга. Попеска вели дека освен врз жената, домашното насилство се одразува и врз децата, дури и кога тие не се директно засегнати. Скандалите меѓу родителите, избувнувањето на агресија и насилство се рефлектираат врз емоционалниот и психичкиот развој на децата, оставајќи трајни негативни печатоци, односно децата во нивната зрелост, го копираат моделот на однесување на своите родители. Македонија се приклучува во глобалната кампања за кревање на гласот против насилството врз жената и девојчината. Направи го твоето соседство Портокалово е кампања која опфаќа 16 ден активизам од денес 25 ноември, меѓународен ден за елиминирање на насилството врз жената, па се до 10 декември, светскиот ден на човековите права. Датумите не се случајно, току со цел да се направи поврзување помеѓу насилството врз жените и девојчината и кршењето на човековите права. Имено, токму насилството врз жените е едно од најраспространетите и воедно најмалку препознатливите прекршувања на човековите права, од што во светски рамки страда секоја трета жена. Огромен број организации, институции, училишта, медиуми, поединци со активности во кои доминира портокаловата боја, ке се обидат да го свртат вниманието на целата јавност на потребата од ставање крај на насилството врз жените и девојчината, или како што го нарече генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун, глобалниот срам на човештвото. Голем интерес кај охриѓени за субвенционирање на комуналните трошоци.
Поради тоа, општината го продолжи рокот на огласот на граѓаните своите барања да може да ги поднесат заклучно со 5 декември годинава. Продолжен рокот на огласот за субвенционирање на комуналните трошоци. Причина за тоа е зголемениот интерес на граѓаните на општина Охрид кои своите барања може да ги поднесат заклучно со 5 декември годинава. Вкупниот износ на субвенцијата изнесува 600 денари месечно за секој корисник и ќе биде составено 4 компоненти: покривање на трошоците за потрошена вода за пиење до 250 денари, покривање на трошоците за одведување на отпад до 150 денари, покривање на трошоците за одведување на отпадни атмосферски води до 150 денари и покривање на трошоците за плаќање на гробна такса гробарина до 50 денари за секој корисник на услугата. Рокот е проложен до 5 декември, токму поради интерес кој имаше од граѓани, кои некои документи им не достига, а беше очигледно дека има интерес, односно имаме таква група на граѓани кои подпаѓаат нели под она што беше како услов за да учествува да се да им се субвенционира. Барателот на субвенција мора да е корисник на социјална помош, корисник на постојана парична помош или невработен подолго 12 месеци. Доколку корисникот е во брак, тогаш неговиот брачен другар да е невработен. Исто така, право на субвенционирање имаат и лица кои имаат најмалку 70% степен на инвалидитет или тешка болест, односно нивниот брачен другар или член на семејството е со инвалидитет од најмалку 70% или има тешка болест. До сега 226 семејства имаат поднесено барање за субвенционирање. Ова бројка покажува дека охриѓани имаат се помалку пари за покривање на основните трошоци за живот, при што не стигнуваат да ги покријат режиските. Имаме, за жал, поголема група на граѓани, односно слој од граѓани кои тешко излегуваат накрај со трошоците, основните трошоци за живот. Меѓутоа, тоа е што е, мислам, тоа е ситуацијата во општина Охрид. Тука знаете локалната самоуправа и ова што го прави, како што реков вие за поздравување, ние сме убедени дека со се она што значи како политика и грижа за локалниот економски развој, дека во блиски дена ќе вроди со зголемување на економскиот потенцијал и на воопшто на подобрување на квалитетот на живење во општина Охрид. Инаку, подносителите на барањата за субвенционирање треба да се државјани на Република Македонија и да се жители на Градоначалникот на Охрид ја започна својата работна посета на Шенжен. Бакрачевски на првиот ден од посетата оствари средби со високи представници на локалната власт во овој кинески град со најбрза растеча економија. Домакините од Кина покажале посебен интерес за соработка на полето на лесната незагадувачка индустрија, културата и туризмот. Било договорено следната година да се организира групна презентација на туристичката понуда на Охрид за кинеските туроператори. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски во рамки на неколку дневната работна посета во Шенжен, Република Кина, вчера оствари средба со замени градоначалникот на Шенжен Ви Ји Хуан, која воедно е и шеф на секторот за образование, култура, спорт и здравствена политика во локалниот конгрес на провинцијата. На работната средба се разговараше за можностите за идна соработка во делот на образованието преку размена на студенти и професорски кадар, продолжување на воспоставената соработка меѓу Охрид и Шенжен на полето на културата, како и за можностите за инвестирање во објекти за здравствен туризам на брегот од Охридското езеро. Градоначалникот Бакрачевски ги запозна домакините од Кина со можностите што владата на Република Македонија и локалната самоуправа на Охрид ги нудат во делот на реализација на странски инвестиции, посебно во делот на IT технологиите, лесна незагадувачка индустрија и во делот на градба на луксузни хотелски комплекси. Градоначалникот Бакрачевски заедно со директорот на бирото за меѓународна соработка Фион Јанг, со директорот на секторот за надворешна размена на полето на културата Динг Жоджиан и шефот на бирото за туризам Чен Бијао, беше наработен ручек при што се разговараше за можноста за привлекување на туристи од Република Кина во Охрид. Кинеските функционери беа запознати со културните и природните вредности на Охрид, како и со охридското историско, духовно и културно наследство, а беа информирани за субвенциите кои владата на Република Македонија ги дава за странските гости.
Од страна на домакините од Кина беше покажан силен интерес за соработка на ова поле и договорено е преку амбасадата на Република Кина заедно со локалната самоуправа да се организира групна презентација на туристичката понуда на Охрид за кинеските туроператори и новинари, која на почеток на наредната година би се случила во Охрид. Инаку Шенжен е еден од најмодерните градови во Кина со популација од 15 милиони жители и со најбрза растечка економија. По дневникот на програмата на ТВМ следува ново издание на емисијата «Нов ден». И за вечерва Мишел Номовски подготви интересни содржини со кои ќе се обиде да го задржи вашето внимание. Тука е крајот на локалниот дел. Во продолжение погледнете ги вестите од светот. Дополнителни сили на Националната гарда на САД се распоредени денеска во градот Фергусон, каде што продолжуваат безредијата и грабежите кои започнаа синоќа по објавувањето на ослободителната пресуда за белиот полицаец кој во август со 6 истрели го уби 18-годишниот црн тинејџер Майкл Браун, за кој се тврди дека бил невооружен. Од вчера во Фергусон е прогласена вонредна состојба поради уличните немири во кои биле палени полициски автомобили, ограбени продавници, а се слушали истрели. Полицијата уапсила 29 демонстранти. Големата порота, составена од 9 белци и тројца црнци по 3-месечно заседавање, едногласно одлучила дека 28-годишниот бел полицаец Дарен Вилсон нема судски да биде гонет. Само неколку минути по објавувањето на одлуката, американскиот председател Барак Обама во кусо обраќање им порача на демонстрантите да не предизвикуваат насилства, на полицијата да покаже воздржаност. Обама гневот на афроамериканската заедница го оцени како разбирлива реакција. Собири и протести имаше и во други американски градови, меѓу кои Лос-Анджелес, Њујорк и Вашингтон. Ова убиство уште еднаш ги нагласи долготрајните расни тензии во подрачјата во кои доминираат афроамериканци. Поглаварот на Римокатоличката црква во неговиот говор пред Европскиот парламент во Страсбург ги повика европратениците да овозможат прием на останатите земји од Балканот во Европската Унија. Во својот 15-минутен говор пред Европскиот законодавен дом, папата Францис говореше и за мигрантите и потонатите бродови со бегалци од Африканскиот континент. При тоа тој посочи дека Европа ќе може да се соочи со проблемот со имиграцијата само ако може да усвои фер, храбра и реална политика која ќе им помогне на земјите во собствениот социјален и политички развој. Европа стана баба и не е повеќе плодна и жива, порача папата пред Европарламентот. Осаменоста според папата е најраширената болест во Европа, а потоа егоизмот и живењето во раскош, кој е неподнослив и често рамнодушен кон најсиромашните. Германската детективска агенција Вивка е подготвена да плати 17 милиони долари за податоци што покажуваат мешање во истрагата за несреќата на малезискиот авион Боинг 777 во Украина. Агенцијата го истражува инцидентот за свој клиент, чие име не го открива. Приватните истражители веќе добиле над 1000 пораки, десетици писма, стотици телефонски повици, но 90% од тие податоци биле лажни, освен 5 интересни извори на информации. Вивка во септември годинава понуди 30 милиони долари за податоци, што ќе помогнат во истрагата. Наградата се уште се наоѓа во банка во Цирих. Авионот на летот МХ-17 од Амстердам за Куала Лумпур со 298 пат беше соборен над источна Украина, најверојатно од ракета. Тоа беше се во овој информативен блок. Ви благодарам за довербата. Пријатно.